Денес зборуваме за нешто што одамна го заслужуваме. Целосна реконструкција на градскиот пазар со нов, современ, подземен паркинг и нови деловни простори. Ова не е само обичен зафат, ова е инвестиција за животот во нашиот град, за локалната економија и за секој еден граѓанин кој секојдневно поминува тука. Согласно програмата, буџетот за овој проект изнесува 120 милиони денари, вклучувајќи материјали за работа и технички надзор, со рок на реализација од 36 до 48 месеци, во зависност од фазите на изведба и условите на терен. Најголема корист од овој проект имаат трговците кои ќе добијат современи, уредени, безбедни простории со подобра инфраструктура и подобри услови. Посетителите и купувачите кои ќе уживаат во почист, попространен, модерно организиран пазар со лесен пристап и поголема безбедност. И жителите на поширокото градско подрачје кои конечно ќе го решат хроничниот проблем со сообраќајниот хаос и недостатокот на паркинг места. Со овој проект не само што инвестираме во објект, туку инвестираме во урбана модернизација. Реконструкција на пазарот ќе значи поттик за локалната трговија и економија, бидејќи подобри услови ќе значат повеќе купувачи и зголемена продажба. Подобрување на урбаниот изглед на овој дел на градското подрачје, подобра функционалност и безбедност на сите граѓани. И што е најважно, создаваме пазар со душа, каде традицијата и современото се спојуваат на вистински начин, без губење на својата автентичност. Затоа ве повикувам сите трговци, граѓани, млади, пензионери, да му дадете поддршка на овој проект. Да ја поддржите програмата на Мартин Постовски и советничката листа на СДСМ и коалицијата. Со сите нас, за нашиот град, за нашиот дом.